Primeiro na Orçá, e Sino, e Sveti od Duh, Amin. Vozljubeni, Bogista, Boga, braće i sestre. Denes kako čitavme evangelskoto četivo napisano od rakata na Sveti od apostol i evangelist Luka. Kako i seko je evangelsko četivo, bez isključok, tako i dnešno to nosi dvavoki, nesogledljivo dvavoki, golemi, puraki. No, i samo to što Gospod preko logos od svoj može da njego dade i da njego otkrije, otkrivanja na tajna ta čovečka, tajna ta na čovečka ta priroda i ličnost. Deneska sveto to evangelsko četivo ne sooči so postojenje to na četiri kategorije na luge. Vo zavisnost od toa koj kako go prijima evangelsko to slovo vo sebe si. Zato Hristos na svojite učenici deniska im ja raskaža prikaznata parabola. Zasejač od i seme. I vodeja jasno i nedvosmisleno Hristos gdje se očuva so predmalku kažano to deka luge to možeme po to prašanje, oprašanje to na vosprijemanje na logosot Boži da gi podelime, da gi svrstame, da gi podelime na četiri kategorije. Prva ta kategorija na luge se luge to ko što ličat na semeto posejano kraj pata. За него во приказката се вели дека било изгазено и од птиците небесни исколва. Во на крајот од параболата учениците го праша Христос: а што значи, Господи, сето тоа што ти во приказка ни го кажи? За овие првиве, за ова прва група на луѓе, Христос им кажа дека се оние кои што го слушаат, го примаат Словото Божие, семето на Словото Божие, посеано во нивната почва, во нивната душа, во нивната човечка природа и личност. Ама се немарни кон него, го погазуваат и го осквернуваат со нечистотата на својот живот и потоа остануваат отворени за сите на поднебесјето, за сите бјеси, за сите демонски сили да слетаат во нивните внатрешни предели и да го исколуваат засеаниот спасителен логос Божи во почвата на тие луѓе, за да го оневозможат, за да го попречат нивното спасение. Втората категорија на луѓе, според денешното евангелско четиво, се оние кои што можеме да ги споредиме со семето посеано на камен. Тоа брзо никнува, но и брзо потоа и сушу, велики не може да прати корен, а каменот е сух и без воде. Тоа се луѓе току што не сака да се напијат од водата жива, од Духот Свет, со него да се причестат
и причастувајќи се со водата жива и самите да се претворат во извори од кои што ќе истекува водата жива, од која што пиејќи никогаш не ожеднуваме и му се дава на свет. Третата категорија на луѓе Христос ја споредува со семето посеано во земја, ама преполна со несакани семиња, преполна со плевел, поради што откако ќе никне плевелта, ќе го задуши доброто семе. Таквите луѓе се луѓето кои што им се подаваат на задоволствата на овој свет и на своите собствени страсти, ги хранат и ги разгоруваат своите страсти ко таа земја, плевелта и доброто семе засеано во душите на тие луѓе не може да никне и да роди плод. Четвртата категорија на луѓе се споредени со добрата земја, во која што сејачот, а сејачот е самиот Господ, го посева семето на својот логос, семето на својот спасителен збор, и таа земја го прима во себе, бидејќи е добра и чиста. Но и покрај тоа, Христос вели, дека за да се случи живот плодотворен и плодороден, потребно е да се вложи труд и напор и да се покаже ретко видено трпение, за да се случи корен, стебло, гранки, лисја и необично голем род, доволен и достоен, за да ги храни сите околу себе си. Најмили мои, денеска Светата Црква Божја ги погребува земните останки на еден човек и на една личност која што и припаѓа на четвртата категорија на луѓе. Тоа е големиот Василенски митрополит Амфилохи. Мојот сакан, необичен, почитуван професор теолошки факултет, големо светило на Светата Црква Божја, за кој што не бевме свесни дека го имаме, дека оди крај нас, покрај нас, поради што ќе беше доволно само со очите наши, со допирот на нашите прсти, да се напоиме и да се натопиме со благодатните сили, енергии Божи, што тој ги беше насобрал во животот како добра, хумусна почва Божија, за да ни ги предаде и нас во наследство. Не само како него недостоен уч, туку и зарад фактот дека митрополитот Амфилохи неколку пати ја посетил нашава света обител, чувствувам должност да ви прозборам, да ви кажам некој збор за тоа светило. Нашата, односно Богородичната Калишка обител, митрополитот ја посети во неколку наврати како член на делегацијата на епископи на Српската православна црква, што учествуваше во преговорите
za rešavanje kanonskog statusa na naša ta makedonska pravoslavna crkva. Tuka po kadištu. Tije pregovori, završuvanje uspešno za žal. Митрополитот се бореше да се дојде до вечно, трајно, канонско и догматски чисто и прегледно решение за нашава црква. Но нашите тоа не го разбира. И денеска, кога сите се разделуваме времено од ова големо светило, се наоѓаат безумни и разуздани умови во нашава средина, кои што ова ретка појава во историјата, по новата историја на Светата Црква Божја, ја нарекува најголемиот, умре најголемиот душман на Македонија. А јас сакам да ви го кажам спротивното, дека го загубивме најголемиот пријател на нашиот народ, на нашава татковина. Тој на вистина беше епископ, митрополит на Српската православна црква. Но морам да ве уверам, дека тие граници, етнички, зацртани, се претесни за еден човек, чиј формат е универзален. Православната икумена е малечка за да го собере, да ја собере големината на тој човек, на таа личност, на тој богослов, на тој подвижник Христов, кого што јас имав можности цели 4 години да го слушам и да учам од него и да се научувам како да го чувам и како да го живеам свештеното предание на Светата Црква Божја. Бидејќи тој со секој свој збор го потврдуваше се она што моите родители и предци ми го беа пред тоа предале и во што ме беа научили. Како монах, Владиката Амфилохи ги следеше златните и сихастички традиции на Светата Црква Божја. Тој беше светогорски монах. А негови наставници во монашкиот живот беа најголемите светила од нас славени и сакани денеска. Ава Јустин Челиски и Ава Паисије Светогорец. Темата на неговите научни истражувања е собраното дело на големиот свети Григорий Палама, архиепископ Солунски. Неговата дисертација го носи токму тоа име. Антропологијата на свети Григорий Палама и се она влезе во самиот врв, во кремот на православната теолошка наука воопшто. Како голем и неприкосновен авторитет во теологија. Тој човек со таа своја мисла и со својата исихастичка монашка определба подсетуваше на големите наши предци, монасите од египетската пустиња и светите отци од Кападокија, Мала Азија и Света Гора Атонска. Тој беше нивно, реално воплотување. Да се сретнете со него значише да се сретнете со сите несмртни жители на вечниот и небесен град Ерусалим. А тој денеска станува дел од ликот на сите свети, вечни и несмртни граѓани на вечниот и небесен град. Се осмелувам да кажам и да го потврдам се она што многу поумни луѓе од мене го кажуваат сите овие дни, дека е тој веќе свет, човек, и тој свет беше уште за животот свој,
Доволно беше да ги да ја видите сликата како го пречекуваат својот митрополит граѓаните на Црна Гора. Илјадници православни верници на коле. Го чека мртвото тело на својот духовен отец. Кој што како архиерей на Светата Црква Божја, пак во се го исполни утринското евангелие што денеска го чита. Фрлајќи ги мрежите на верата, тој го улови пред се целиот свој народ. Нашиот братски, српски, црногорски народ, оттуген од своите корени и од својата отечка вера. Тој го прибра и го врати во лоното на Светата Црква Христова. Тој ист народ денеска стои на колена пред безживотното тело на својот духовен татко, знаеки дека е загубен како живо историско присуство, но добиен за секогаш како вечен и несмртен граѓанин на вишниот град, Ерусалим. Добро кажа владиката Јоаники, неговиот духовен син и наследник на катедрата на црногорските митрополити. Големите светила на црквата се толку големи, што ние нивните современици не можеме да ги видиме и да го согледаме реалното значење за нашево време, за нашава црква, за нашиот живот воопшто, особено не животот на бажено упокоениот митрополит Амфилохи, кој што имаше невидена дарба, како редко кој, а може би единствен во православниот свет, да ги проследи демократските текови и преобразби на секуларното обштество и да ги вравновеси со вековните знаење и потреби на Светата Црква Божја. Затоа тој на сите ке ни фали. Затоа тој на сите ке ни недостасува. Затоа тој и го победи безбожието на цивилната власт во Црна Гора. Го победи со својата вера, со својата мудрост, со својата љубов, со својото трпение. Така ги победи и си го спаси народот свој. Го молам Господ и нашиот народ да раѓа такви архиереи, слободни од робството на нашиот собствен шовинизам. Нас ни требаат архиереи, чиј формат е универзален, способни да комуницираат со сиот свет и со сите луѓе, со сите народи, да ги разбираат во тенкости обществените преобразби во современиот свет и да му пробиваат пат на човештвото. А тој пат е патот на есхатолошката иднина, бидејќи да се остане во историјата, значи еднаш за секогаш да се умре, а да се прифати логиката на вечното време и несмртноста, значи да се излезе надвор од рамките на историското време и простор, бидејќи за тој и таквиот живот Господ не создаде сите нас. Владиката Амфилохи беше повеќе од сите нас свесен за таа димензија од нашето постоење. Амин. Бог да го прости. Оттаму каде што ке се насели, а на кај што сме се запатиле и ние, да се моли за спасението на сите нас.
За спасението на нашиот народ, на нашата држава. Сакам да ви уверам, дека тој имаше необично голем респект кон нас како посебен народ, како посебна нација, со посебна држава и со посебен јазик. Многу пати тој таа можеше и сакаше и го кажуваше во неговите предавања. Па понекогаш ке му кажев: Отец, вие не научивте да го сакаме пред се Христа и Светата Црква Божја, а потоа народот свој. И не научивте народот свој да го сакаме и да го има, за да му служи на Господ. А тој шедески ке се насмееше и ке ми каже: Зарем е можно, брате Стефане, јас тоа да сум го кажа? Да, брате сестри. Тој мене на тоа ме научи. А јас сакам да ви научам вас. Пред се Бог, Троица и народот Божи, Црквата Божја, а потоа се друго. Amen.